Абе, ладно, ма, чекай, бъда. Така, по папучките. Малко ми е хаос по дома. Извинете, мака, що денес няма да има третно тип видео. Па, отзвучив, па, снимаме едно како мини влогче. Ова е моята тераса, тук си изключена тераса. Е. Момци, скоро имаме 600 субскрайбери. Ви благодарам, мака, що правите бързата се отбива силове тек. Се договорихме за 600 субскрайбери, как снимаме хорор игра. Се мислам помежду Outlast, Амнезия имам. Не знам, ке видам, оставете доле во коментарите некои хорор игри кои мислите дека трябва ги снимам. Не знам, сакам да отберам една и да снимам и много ми е страх. Сега да бъдам се живете. Денес ви кажах няма да има Stranded Deep видео, бидејќи одлучив малце да олабавам денес. Сакам да поиграм малце со некои играчи, некои ги најдовме ексклузив, им дадов нешто дајте ми. Играв Dota, играв Heroes of the Storm, да, тоа е нов сериал што сакам да го започнам, може да проверите играта на YouTube. Тоа е тоа, момци, ви благодарам многу за поддршката, за се ова да се одбива толку брзо и да. И чао!